10 декември од страна на Светската мрежа на Slow Food организации е воспоставен како Светски ден на храната, Terra Madre Day, Денот на мајката земја. Во чест на овој ден, Slow Food Осогово од Пробиштип во соработка со Slow Food Македонија и Slow Food на Бугарија организираа заедничка прослава и трибина на тема Slow Food и заштитените предели во Македонија и Бугарија, со посебен осврт на Осоговските планини и природниот парк Беласица во Република Бугарија. На трибината се поканети членови на Slow Food заедницата, локалната самоуправа, бизнис секторот, локални производители на храна и од Македонското еколошко друштво. Свое излагање на трибината имаа Страшко Милошевски, претседател на Slow Food Осогово, Деспина Китанова од Македонското еколошко друштво од Скопје, Десислава Димитрова, претседател на Slow Food Бугарија, Софија Илкова, претседател на Slow Food Подгорие од Република Бугарија, Донче Моневски, локален производител на вино и ракија од Цреши, Дешка Кротева од Селска куќа за гости од Горно Драглиште од Бугарија, Илија Годев, претседател на Slow Food Смилјански фасулј. На трибината беше усвоена и заедничка декларација „Нашата храна, наша иднина“ и взаемно учество на повеќе саеми на манифестации во Република Бугарија и Република Македонија. Декларација „Нашата храна, наша иднина“. Храната е извор на животната енергија, конецот кој не поврзува во среќата и во тагата, мостот на љубовта, утринска светлина на достоинството кога на пазарот ќе ги извадиме нашите производи, кога во рестораните ќе ги представиме нашите блескави мајстории. Со неа ги пречекуваме новородените, со неа се простуваме од ближните. Не прави блиски со луѓето чии јазици не ги знаеме. Го има клучот да раскаже кои сме, што сме, без да проговориме. Со неа им раскажуваме за предците на новите поколенија, преку неа ни стануваат блиски одново оживеаните садови од ископините на археолозите. Наследство создавано 10.000 години откако човековиот род почнал да си ја одгледува сам и од храната, за себе и за луѓето од својата најблиска заедница, култивирајќи илјадници сорти растенија, илјадници раси животни. Но храната е денес во опасност во каква што не била никогаш досега. Нашите трпези стануваат се поеднолични, полиците во супермаркетите студено повторливи, чинот на хранење се помалку свечен, годишните времиња што ги знаевме не можеме да ги препознаеме. Воздивениот циклон на индустриското безумие страдаат 10.000 години гастрономско наследство. Неповратно се искоренува биодиверзитетот, ризницата од природни решенија и имунитетот да го преживееме потопот на индустријата. Во опасност се илјадници сорти растенија и илјадници раси животни, и две третини од нив можеби никогаш нема да имаме можност да ги запознаеме. Од кравите веќе знаеме само црно-бели, наредени како машини во огромни простории. Полињата стануваат еднолични до недоглед. Доматите и јаболките се геометриски, се поправилни, а вкусот што го очекувавме останал само во спомените. Како врвно достигнување се нудат семиња создадени во лаборатории со авторски права како надомест, храната со слаткоречива бруталност се третира како трговска стока, масовно се произведува, станувајќи безвредна и еднолична, корпоративна магла за личен профит. Нашата храна е под закана, ја губиме секојдневно. Живееме во време кога таа е суштинско прашање за нашиот опстанок. Климатските промени се очекува силно да влијаат на производството на храна во Република Македонија, најсилно изразено преку намалување на приносите на културите што се одгледуваат без наводнување. Најголема опасност им се заканува на фармерите во руралните средини. По тој повод ја објавуваме следната декларација. Да создадеме видлива, цврста и витална организација во која многубројни активности, производители, готвачи и експерти ќе препознаваат можност за нова гастрономска култура и одржлив систем на исхрана заснован на локалното. Да бидеме инспиратор на национален дијалог за унапредување на системот на исхрана, поврзувајќи ги производителите, консументите, науката и државните институции. Да понудиме одржлив модел за исхрана во кој ќе владее суверенитетот на храната како одговор на ограничувањата што ги наметнуваат увозот на храна и амбициите на трговците и индустријата. Задоволството од храна да биде достапно за секого без оглед на пол, раса, јазик, вероисповед, политичко мислење, лична и општествена положба. Храната произведена според традиционални методи да добие поголема видливост и достапност преку организирање кампањи, настани и поддршка за локалните производители. Да се вложиме во заштита на семијата како основа на биодиверзитетот и како клуч на суверенитетот на храна во услови на климатски промени. Да ја негуваме растечката свест за придобивките од одржлива локално произведена и сезонска храна, произведена според традиционални практики по рецептури што сме ги наследиле од претходните генерации. Да ги заштитиме традиционалните јадења со дефинирање на правилата на производство, изнаоѓајќи решенија за пристапот на производите до пазарот. Заштита на што поголем број производи со географска ознака како одбрана од напливот на увезени производи што се декларираат како домашни. Воспоставување систем на употреба на локалните производи во угостителството преку систем на соработка на готвачите и угостителите со локалните производители. Создавање услови за градење туристичка приказна и понуда за Македонија заснована на мрежа од производители и локална храна. Нашата храна е нашата иднина.